Во овој период од денот имаме нашата тема на денот. Ке зборуваме за зимскиот цензус или зимското пребројување на водните птици за оваа 2022 година. На оваа тема ќе биде многу интересно да се споделат податоците со нашата македонска јавност. Утринава со Данка Узунова од Македонското еколошко друштво. Данка, добро јутро до тебе. Добре ни дојде. Благодарам за поканата, Цеци. Утринава и со Ненат коментиравме дека вака за лаиците и за обичниот граѓанин е навистина ова многу интересна тема. Зимскиот цензус или зимското пребројување на водните птици во нашата земја е нешто што се случува на ниво на цел свет. Во голем дел, претпоставувам, од земјите во светот, во еден ист ден, поточно еден ист викенд, се случува зимско пребројување. Толку од мене како најава, подетално од тебе во продолжение. Што се случуваше и кога се случуваше, впрочем, зимското пребројување, со оглед на тоа што резултатите официјално денеска ќе ги соопштиме? Така. Зимското пребројување на птици е интересен еден феномен кој што се случува од 1967 година наваму и е под покровителство, да кажеме, на една организација која што се нарекува Wetlands International. Тоа е глобална организација која што се грижи за добробитта на секакви водни и влажни станишта, влажни живеалишта, преку различни истражувања. Конкретно оваа активност ги вклучува водните птици кои што зимно време се наоѓаат на различни видови на водни или влажни живеалишта. Зошто е тоа битно да се следи, бидејќи птиците, што знаеме, се не се како например цицачите, не се како например водоземците и влечугите, генерално заради крилата имаат можност многу побрзо да реагираат на скакви да се промени и со тоа да се носат, како да кажеме, да прелетат од едно до друго место, кога нешто нема да им одговара во нивната средина во која што живеат, се хранат, треба да ја поминат зимата кога е многу, кажеме, студено како што гледаме нели ние сега како што е. И они тоа го следат преку зимското пребројување. Сите ние уствари што учествуваме во ова зимско пребројување, тоа го следиме на ниво на тој прелетен пат во кој што ова пребројување се врши. Битно да се напомене дека на светско ниво има 9 прелетни патишта. Ние влегуваме во оној прелетен пат што го вклучува Црното море и Медитеранот, така се вика тој прелетен пат. И ние ги следиме кои се активностите што се случуваат во овој потек, кои што вклучува птици кои што можеби ќе дојдат од Сибир, можеби ќе дојдат од Северна Европа, кои што тука ќе на некој начин ќе летуваат тука, ќе презимат кај нас, но кај нив за нив тоа би било летување, бидејќи температурите се многу попогодни за да се помине овој период. Значи, нашето пребројување вклучува да ги броиме сите видови птици, тоа се птици кои што се врзани за влажни живеалишта и водни живеалишта, што вклучува езера, реки, различни видови на влажни ливади, акумулации, вештачки езера и така натаму, кои што во тој таков вид на хабитат, таков вид на живеалиште, може да преживеат зимата. Тоа значи дека имаат за солниште, да се скријат од ниските температури и имаат доволно храна. И тоа е нешто што водните живеалишта го нудат во изобилство. Сега не сите видови птици што ги знаеме што се среќаваат во Македонија и во овој прелетен пат, не сите птици ги користат водните живеалишта како место за исхрана и за солниште. Тоа се најчесто видови како чапи, пеликани, корморани, разни видови на нуркачи, лиски и така натаму, кои што уживаат, да кажем, или единствено таму може да преживеат. Данка, кои се водните површини во нашата земја, затоа што спомена езера, реки, водени ливади, како ги влажни ливади, кои се локациите на кои што секоја година нели се случува ова традиционално веќе нели пребројување? Така. Без исклучок секогаш ги пребројуваме трите природни езера, тоа се значи Дојранско, Преспанско, Охридско езеро, и се трудиме секоја година да одиме да посетиме делот кеот на Вардар, значи на река Вардар во Скопје, делот Вардар кој што е во делот на вливот на реката кон Грција, кон границата со Грција, имаме неколку вештачки езера, не знам, Мантово, тука секогаш вклучено има едно што е блиско до Дојран, што се вика Палјурци, има Велешко езеро и така натаму. По кој критериум одлучувате кои водни површини ќе бидат? Нели нормално е за природните наши езера како најголеми површини, меѓутоа еве нели реката Вардар исто така помена место кое што не би требало да се заобиколи, меѓутоа еве има и други водни површини кои што вие ги споменавте. Како знаете дека мора нели таму да бидете во тој период за да видите кои птици ќе дојдат? Така.
Дали има можеби и други места кои што каде што поминуваат птици, а можеби не се земени во предвид? Секако дека има, бидејќи ние многу често добиваме дојави дека за време на тој викенд кој што кога се прави пребројувањето, тоа беше претходниот викенд, секогаш добиваме дојави дека на некоја мала друга акумулација која што не сме ја покриле, не сме ја пребројале, дека нашли некои интересни видови. Тоа е секогаш супер, бидејќи на тој начин комуницираме ние со волонтери. Тоа интересни видови, нови видови или видови што воопшто не сме ги забележале, бидејќи таму не сме правиле никогаш истражување. И тоа е секогаш нов податок и интересен податок за нас. Кој ви дојавува? Најчесто се тоа членови, волонтери, познаници кои што не знаат нас, ја знаат нашата работа. И тоа воопшто не е проблем. Друг критериум е секако големината на водното тело или водната површина. Колку поголемо, толку подобро, ќе има шанси да биде домаќин на повеќе видови птици и повеќе птици. Времето секогаш е проблем, бидејќи не можеме се да покриеме во тие 2 дена, кога треба да се заврши овој попис, ово пребројување. И секако е битно да биде локацијата на која што се наоѓа ова водно тело или влажно станиште, дека е во близина на тие некои локални прелетни патишта што ние ги имаме. Затоа е Вардар на пример интересен, како што спомна ти, бидејќи тоа е еден убав вака буквално или како што е дели Македонија на 2 дела. Буквално еден убав прелетен пат низ кој што многу често преку цела година гледаме како прелетуваат птиците. Така да гледаме да биде комбинација од тие критериуми. Интересен ми е податокот дека сето ова се случува нели во еден ист викенд насекаде во светот, од причина што да нема дупло пребројување на птиците, да не бидат едни во Македонија па понатака на друго место. Кои се оние кои поретки видови кои што токму можеби за тој викенд ги среќаваме во нашата земја, дојдени од некаде од светот? Најчесто интересни видови се еден вид на северни нуркачи, кои што вака кога ќе ги видите во нивното зимско руво, пошто многу често, како и ние, како луѓето, мислам, многу поубави впечатливи им се летните рува, летното обојување, за разлика од зимското, кој што е малку посиво, пообично да кажеме. Не се многу приметливи можеби заради тоа што имаат вакво зимско обојување, но тие се ни северни нуркачи кои што кај нас не се среќаваат, освен во зима не се среќаваат во друг дел од годината. Тоа има еден друг вид на цуцулести нуркачи кои што исто се среќаваат само на одредени локалитети, сме гледале малку, некои видови на гуски што да кажеме можеби залутале или сме имале таа среќа баш во тој викенд да ги видиме на тие локалитети кои што ги истражуваме и така натаму. Оно што го спомена ти пред малку за да нема дупло пребројување, тоа е нешто што е многу интересно на особено прекугранични вакви некои водни тела, како на пример Охридско и Преспанско езеро, исто и Дојранско. Секогаш мораме да бидеме во комуникација со нашите колеги од соседните земји. И тоа мора да го правиме на симултан начин, кога почнуваме во исто време од соодветните точки од соодветните држави на тоа водно тело, за да не се случи тоа да имаме дупло пребројување од двете страни. Например, тука кога ги изброиме на група на корморани, после колегите да кажеме од Албанија на Преспанско езеро ќе дојдат ќе ги избројат пак. Значи се договараме малтене да бидеме на исто место само од две различни територии. Одлично е што има соработка затоа што тоа е нели за општо добро на сите. Дефинитивно тоа е. Ќе ги соопштиме ли конечно резултатите, бидејќи ми спомена ти Танка дека изминативе денови сте работеле на сите тие податоци кои што успеавте да ги соберете од изминатиот викенд, па еве пред јавноста да споделиме. Така се осеќам кога избори или не знам Евровизија. Главната место. Интересното беше баш кога ги правевме пресметките на крај, дека интересно е дека Дојранско езеро има некои стандардни, некои флуктуации, имаше околу 7000 воопшто птици, од различни видови, 20 видови на различни видови на птици, 7000 единки, значи. Збројавме на така мала територија, што е повеќе или помалку истиот број што го среќаваме во последните 13 години, колку што Македонско еколошко друштво го спроведе во овој цензус. Охридско езеро имаше 20500 единки од истиот малтене број на видови птици, што е исто пак нешто стандардно што го следиме со годините. Интересно беше за Преспа, бидејќи годинава имаше околу 8000 единки само, што за таа територија на толкаво големо езеро е многу мала. И до сега тоа ни беше интересно, бидејќи прилично одскокнува оваа флуктуација, одскокнува намалување или овој мал број, што може да биде резултат на многу различни, многу причини. Повлегувањето на водата на езерото има можеби можно е да има, бидејќи со тоа се намалува водната површина на која што тие птици можат да ловат, да се собират, но исто така може да биде и деградацијата на околните крајбрежните живеалишта. Тоа може да биде едноставно бидејќи микроклимата во Преспа не е, како да кажеме, наклонета кон птиците што се среќаваат во Преспа, за кажеме, за разлика од Охрид.
Има многу фактори што може да влијаат. И за тоа е убавото за броењето на птиците, бидејќи ти дават простор за интерпретација. Собирањето на другите информации, како временски услови, ако има вознемирување од луѓе, не знам, рибари, луѓе што ловат водни птици со пушки, што е еден вид на вознемирување, и тоа може да биде индикатор понатаму за да се интерпретираат резултатите на национално ниво и понатаму на ниво на прелетен пат. Данка, веќе ги споделивте информациите со останатите земји, дали можеме да кажем на светско ниво, дали има некакви не знам, подеми, падови во поглед на целата оваа ситуација, дали имаме некои застрашувачки можеби факти кои што треба да не замислат сериозно кога станува збор нели за планетата Земја, дали имаме истребување на некои видови, так. Она што постојано апелираме изминативе години дека нели треба да ја чуваме планетата и животните. Так, за годинашниот цензус се уште не се собрани сите информации од страна на оваа организација Wetlands International, тоа е уште рано да се види, пошто некои Кога вообичаено се прави тоа? Генерално тоа се завршува дури некаде февруари-март и тоа е само годишниот преглед. Но ово што е поголемото прашање што ме праша е за поврзано со долгогодишни истражувања што не ги вклучуваат само птиците, туку воопшто губењето на влажните живеалишта, на влажни ливади, на појаси со трска, на езера, цели езера, деградација на стаништата околу нив, забрзаната урбанизација, загадувањето, климатските промени исто така имаат многу голем удел. Гледаме дека најмногу баш заради тоа што птиците може да летаат и најбрзо даваат реакција на нивната најблиска средина. И гледаме дека има многу голем опат на и промени во каде се концентрираат тие птици и дека бројноста им се намалува. Конкретно за водните птици правам обет на светско ниво. Имаше некои информации дека околу 60 до 70% од птиците или имаат променет опсек на распространување или имаат намалена популација, која намалена бројност. И тоа се дължи на она што и претходно. И тоа е кумулативен ефект од многу ефекти. И затоа ова добро да се прави на годишно ниво, долготрајно. Да се види. Да се следи ситуацијата, да. Интересно е, Данка, што споменавме во еден ист викенд, вие сте лоцирани на повеќе локации во нашата земја, меѓутоа нели невозможно е сите вие кои што сте во мет тоа да го направите, па ми спомена дека кога те прашав како успевате, ми спомена дека има волонтери. И супер е можноста што им ја давате на волонтерите и тие да нели бидат дел од овој настан. Како се распоредувате? Колку луѓе впрочем учествуваат за да се изврши едно зимско пребројување на водните птици? Бидејќи се делиме во 3 тима, идеално е да тоа бидат по 2 минимум во тим, што значи дека еден ќе вози, другиот веќе ќе се спрема за да оди да излезе со телескопот за да гледа па да запишува и така натаму. Се делиме во 3 тима најмногу заради Преспа и Охрид, бидејќи се многу поголеми по површина. Значи има 2 тима кои што одат кон Преспа и кон Охрид и да кажеме првиот ден ќе се договориме заедно со колегите од Албанија и од Грција дека првиот ден од тој викенд, саботата, дека ќе го броиме сите заедно Преспа. Бидејќи е голема површина и некои делови од Преспа, особено од македонска страна, се непристапни или треба малку повеќе време со автомобил да се стигне. Има 2 тима што се буквално на спротивни страни од македонската страна, да, од копно. Од копно, не одиме на кајче, бидејќи малку по-специфично. Ако има бранови, особено кајчето во кое ќе мрда, ќе биде проблем за птиците. Не, за ти да можеш да ги изброиш птиците, прво да видиш кои се и колку се. Броиме значи од копно, од одредени точки што се веќе одредени со години наназад. И на тие точки буквално значи на 2 спротивни страни од македонската страна, например, да кажеме Преспа, и тргнуваат тимови и буквално бројат и се среќаваат некаде на средина околу Претор, некаде, например, да кажеме Преспа му доаѓа. И со тоа сметаме дека целата територија на дека едните птици кои што веќе сте ги преброиле не е прелетале. Генерално тоа е отворена водна површина која што ја гледаш. Да, имаш прегледност и веќе знаеш кои видови прелетуваат или се малку поседентарни на одредени простори, бидејќи таму најчесто се хранат или убаво име бидејќи поубаво времето, таму има завет малку или што и да. Така да со искуство тоа се прати. Тоа е секогаш прашањето што го добивам од многу луѓе што прв пат доаѓаат како волонтери или имаат интерес да прашаат што е ова, како знаете дека не ги пребројуваат. Мислам, ќе гледаш дека имаш едно јато тука на некој вид на специфични патки, например, да кажеме, и дека окей. После на мојата наредна точка, гледам дека патките ми доаѓаат уствари од страната од која што била претходната точка. И тоа ми кажува дека не треба да ги бројам тие, бидејќи ќе имам дупло броење. Бидејќи се истите. Се истите, точно.
Истото се случува и на Охрид, значи наредниот ден во недела се среќаваат колегите и тргнуваат од две различни страни. Тимот што оди во Дојран и во другите некои водни живеалишта што се во јужниот дел на Македонија. Работат во еден тим, бидејќи Дојран е полесно за да се спроведе со еден тим, бидејќи е помало езерото. Колку волонтери годинава заради ситуацијата, да, требаше да бидат, немаше многу ентузијазам, многу интерес за ова, што мене секогаш ми е многу мило. Имаше луѓе што се класично волонтери, што не се од никакви други национални институции со кои што долги години соработуваме, како Национални парк Каличица, како Пелестер, Езерани, Имате помош и токму од нив, Да, секогаш, скоро секоја година, логистички, со луѓе, со помош од каков и да е аспект. Годинава требаше да бидеме околу вкупно сите три тима околу 15 на луѓе, но бидејќи нели се случи ситуацијата што се случи, имаше многу случаи со позитивни или луѓе што били изложени на вирусот, моравме да ги намалиме. Но дури во такви ситуации, особено тимот за Преспа и за Охрид, требаше да бидат 8 луѓе во двата тима, вкупно, на крај излегува дека се само двајца. И тие двајца успеа да завршат работа, значи само еден тим буквално цело езеро го пројде и тоа е нешто што се проаѓа, сум го правела и јас истото тоа. Се проаѓа, но буквално треба да бидеш као еден спремен во кола и од едната точка право одиш на друга и така натаму. И дечките завршија супер работа. Добро, напорно е бидејќи работите 48 часа без прекин во тие 2 дена. Дури има светло, дури има светло. Буквално треба на првата точка да бидеш таму, веќе спремен. А како сте сигурни дека во текот на ноќта ништо не се променува, да кажам, од резултатите ако нели некои што сте ги измериле или избројале во саботата? Добро, како сте сигурни дека во недела ќе биде се исто? Дека во недела, во сабота одиш на едно водно тело, например да кажеме Преспа, во недела си во Охрид. Помала е шансата дека птиците ќе измигрираат преку Галичица да одат од Преспа да кажеме во Охрид. Добро, вие го знаете прилетниот парк како споменавте? Так, и затоа се прави само во еден ден, бидејќи тој ден треба да биде како фотографија, како снапшот, што би рекле англичаните, за што се случува тогаш во тој конкретен ден, бидејќи тој е денот што е одлучен дека ќе биде денот за пребројување низ светот за тој прелетен пат. А зошто е токму тој ден, Данка? Има некакво посебно значење? Тогаш се смета дека според екологијата на видовите кои што доаѓаат, да кажеме, во делот на Јужна Европа, во делот на Централна Европа, доаѓаат на презимување, генерално тогаш им е периодот кога ги прават тие движење и се усталени во тоа место, да кажеме, што не е нивното место кај што обично гнездат. Значи они доаѓаат, почнуваат со миграцијата, да кажеме, некаде декември, од Северна Европа, например, да кажеме, и веќе во јануари, средина на јануари, се смета дека тогаш веќе се ги нашле тие места кај што ќе одат на летување за нив, да, тоа за нив е летување. По топлите делови од континентот. Данка ми спомена колку години е нашата земја дел од тоа? 13 години, од 2010. 2010. Како оди тој процесот? Зошто можеби претходно, не знам МЕД сега колку години функционира и обстојува, не знам дали на МЕД се заслугите зошто Македонија е дел од овој зимски цензус или попис на водните птици, но која беше можеби поедовната точка за соработка на светско ниво или за правење на вакво нешто во нашата земја? Така. Ова светска организација Wetlands International генерално ги наоѓа организациите со кои што може да воспостави добра соработка и со кои што може да воспостави ваков долготраен мониторинг. Предходно во Македонија пред 2010 година се правеа поспорадични истражувања за зимското пребројување. Тоа бидејќи немаше соодветна институција која што ќе го превземе ова и со која што сериозно ќе се занимава понатаму година за година. Но исто беше од клучен момент, клучен фактор беше и тоа што имаше и доволно луѓе веќе од 2010 година наваму. Во МЕД веќе имаше и доволно луѓе кои што ќе можат ова да го прават. Јас дојдов во организацијата во 2007 година, иако организацијата функционира од многу одамна, од 72-а, еве годинава славиме 50 години. Но како со проектни канцелари, со проектни простори, со можност за развивање на нови капацитети, почна веќе од 2006-2007 година натаму. Значи, 2010 веќе јас бев установена, да кажеме, во организацијата како човек што ќе работи со птици, а немаше толку многу во организацијата кога јас дојдов, имаше само еден колега пред мене. И веќе со тоа се градеа капацитетите на МЕД за луѓе што ќе имаат познавање и интерес за истражување на птици, вклучувајќи го и зимското пребројување.
И така почна буквално нашата приказна со овој. Ни дадоа дозвол од Wetlands International дека ние ќе бидеме организацијата која што е представник за нашата држава за ова истражување и ќе бидеме авторитетот кој што ќе стои позади тие податоци што ќе ги дадеме секоја година. И тоа продолжи до ден денес. Супер, да, инаку зимскиот цензус на водни птици е најмасовното и најдолготрајно волонтерско пребројување на птици во светот со традиција уште од 1967 година. Се вели волонтерско пребројување, не знам дека тоа е на ниво на цел свет, заради тоа што потребни се нели волонтерите. Так, генерално ова се прави, мислам, Wetlands International некогаш имаат можност финансиски да ги поддржат, особено некои земји кои што се од големо значење бидејќи имаат значаен интересни водни тела кои што се битни за истражување, битни за зимската миграција на птиците, но можеби немаат доволно луѓе или немаат доволно финансиски средства, бидејќи ова сепак бара да имаш автомобил, треба да имаш храна, основни работи за луѓето што ќе учествуваат во тоа. И некои организации и некои земји дури немаат ни организации кои што може тоа да го спроведат. Тоа го работат дури некои експерти, например, да кажеме, од соседните земји, не знам, дојдат да ќе дојдат и ќе го направат. И ќе го направат тоа. Мислам, и нашето време што го даваме таму на тимот што работиме, што се вработени во МЕТ е волонтерски, бидејќи не плаќа никој за тоа, туку ние сакаме да знаеме што се случува со зимската миграција на птиците во нашата земја. Во тек. Пред малку откри дека кога ти си станала дел од МЕТ, само еден колега си имала со кој што можеш да соработуваш. Прашањето ми е дали сме во дефицит од ваков тип на професии во нашата земја, со оглед на тоа што има бројни волонтери, како што спомена и ти, или бројни луѓе кои што сакаат да го дадат својот допринос, меѓутоа ета годинава можеби заради ситуацијата и не успеале. Има ли луѓе кои што се заинтересирани да го прават ова? Се повеќе и повеќе. Тоа многу ме радува, бидејќи ова е активност која што не бара огромно познавање на птиците. Мислам, добро е да ги знаеш и секој што е предност и секој што добро и секој што има во секој тим некој што е поискусен и ги води и ги учи идните генерации што ќе следат после мене, што следеа после мојот колега и така натаму. И веќе имаме во тимот за птици, со истражување на птици, веќе имаме многу повеќе од само јас и мојот колега со кој што почнавме да го работиме ова. Значи има веќе луѓе што и професионално го работат, тој знаат да го и знаат да обучуваат и идни волонтери за ова да го направат понатаму. Секогаш е битно да има такви луѓе кои што ќе се интересираат за што и да е за екологија. Очигледно пристрасна сум јас и сакам да има што повеќе луѓе, но многу е битно дека треба тие луѓе што ќе покажат интерес да ги вклучиш во такви, да им даеш можност за такви работи. А ова е супер прилика за такво нешто. Данка, ти благодарам многу за утринско гостување, за информирање на нашата јавност и на гледачите кои што се утринава со Телма. Продолжува нашата соработка затоа што секогаш имате интересни теми кои што се вредни за јавноста, поточно за да стигнат до што поголем број на луѓе. Ти благодарам многу, поздрав до колегите во МЕТ, продолжуваме понатаму за поканата да соработуваме. Имате убав ден.